Жетвата на житните култури во Кучанско започна. Први во акцијата се вклучија земјоделците од селата Тркање, Бање, Соколарци и Спанчево, кои ги ожнејаја првите површини под јачмен, кои во Кучанскиот регион се застапени на површина од 3336 хектари. Приносите се под очекувањата, истакнуваат од подражната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кучани, пред се заради пролетните мразеви кои негативно се одразија врз приносите. Под житни култури во Кочанско се насејани 6606 хектари, од кои пченицата е засејана на 3085 хектари, ршта на 110 хектари, овесот на 25 и другите житни култури на површина од 20 хектари. Земјоделците годинава очекуваат намалени приноси кај пченицата за 20 до 30%, што е секако резултат на лошите временски услови, посебно во зимскиот сушен период во регионот. Жетвата на пченицата се очекува да започне за неколку дена и во истата ќе бидат вклучени десетина приватни комбајни и останата механизација. Одледувачите на пченица од Кочанскиот производен регион очекуваат зголемена цена на лебното жито при откупот.